Baby, sure. I'm saving it up. Не був такого спасти світ. Супер, все одно не треба спасувати. Не, баш тому, треба. Литовската публика и сите присутни гости на фестивалот има одлична можност да ја погледнат македонската премиера, ако не се лажам, на филмот кога денот немаше име во режија на Теона Митевска. Теона, за жал, денес не е тука, но секако ги поздравува сите наши гледачи. Но тука е незината сестра Лабина, исто така дел од филмот, секако и како продуцент, но и како актер. Лабина, честитки пред сете, какво е чувството после премиерата во Битола, после премиерата на Браќа Манаки? Супер, чувството е супер. Прво сакам да ви се заблагодарам за на вас, затоа што стално од кога ја бев директор, секогаш толку со внимание сте го пратиле фестивалот и секоја македонска премиера и тоа е многу значено, затоа што вие им ги пренесувате информациите на гледачите. Супер, супер е чувството да се биде на Манаки, малце чудно, затоа што сега си гостин и од друга страна, али е некако многу релаксирано. Да, у еден момент сите чекаат, ја им викам, ма чекај 15 минути касниме, зашто чекам? Викаат, па чекаме ти да ни кажеш. Ама викам, ја не сум више директор, ја сум гостин, вие треба да ми кажете. Ама супер чувството, да. Така, колку беше голем предизвикот ете да се работи токму на овој филм, во секој случај идејата е од нели вистинска приказна, меѓутоа филмот не се однесува на истражувачка сторија. Да, вистинската приказна беше само иницијал да се започне се тоа. Но она што нас не интересираше се тие шест млади ликови и што значи кводен момент во животот одеднаш ке згаснат животите. И мислам дека е универзална приказна, така и гледам во светот, сега многу патуваме и филмот се продава, затоа што е универзална, затоа што на секого тоа може да му се случи, мене може. И што значи кога во животот даваш и одеднаш ке изгубиш и го снемува. Го снемува еден човек кој ти си го сакал, кој живел, кој го дишал овој воздух, одеднаш го нема. Убава порака, нели треба да го цениме токму секој момент. Како што веќе и сама да напомена, филмот беше на Берлинскиот филмски фестивал, потоа беше на фестивалот во Ерусалим, каде што секако како продукција не се представувате, нели за прв пат, каде се на останати фестивали се представивте и каде се планирате да го презентирате филмот? У филмот фантастично патува, постојано еве овој месец патува на 4 фестивали, продаден во Источна Аврија, во бивша Југославија. Значи филмот супер патува и обично ја и Теона не патуваме толку со него, но ги праќаме глумците, но секад имаме супер прием и тоа не прави среќни и радост. Исто така на еден фестивал во Италија добивте награда. Што самата награда значи за филмот и ете за екипата секако? Па многу значи, колку ја да велам, наградите не значат ништо, на крај значеше затоа што ја добивме од најголемиот и најзначајниот портал во Европа, Сине Европа, и значи неверојатна маркетиншка стратегија и помош за дистрибуција на филмот. Така да многу не значише за да повеќе луѓе дознаат за филмот, повеќе луѓе прочитаат за него, повеќе луѓе го видат филмот, а мислам дека на крај на крај што го правиш филмот кој е авторски филм, но сакаш да биде виден. Така да многу не значише оваа награда. И уште едно прашање, затоа што знам дека и нашите гледачи ги интересира, го напоменавме некако, го начнавме на самиот почеток, колку ви недостига фестивалот, како нели од функцијата што имавте како директор, иако секоја година сте како гостин на фестивалот со некој филм? Па не, многу е чудно што секој пат кога ќе дојдам, ми недостига, некако сум емотивно поврзана тука, бев трудна тука, некако се борев за публика, а сега некако сите тие работи ми изгледаат чудни и на моменти се прашувам дали фестивалот оди кон вистинскиот пат, кон сите кои посакуваме да оди. Тоа ми е голема дилема и прашање, но јас тука веќе не можам да се борам. Ја дадов се од себе, се надевам дека битолчани самите медиуми ќе се изборат. In a way, it was a... First of all, it was not a challenge, because when I read the script, I was really attracted.
Then it became a challenge arriving here because сценаријата уште од самиот почеток ми беше привлечна, а потоа ми стана предизвик кога дојдов овде, бидејќи немавме многу време да работиме на филмот. Но вистинскиот предизвик беше да се доближам до самата приказна, бидејќи дознав дека филмот е поттикнат од токму таа вистинска приказна кога дојдов во Македонија. Фестивалот многу ми значи бидејќи токму тука бев и наградена. Сеќавам кога дојдов пред неколку години и бев импресионирана. Одличен фестивал и затоа повторно сега дојдов на истиот да се сретнам со сите овие луѓе, моите пријатели, Лабина, екипата од филмот. За мене беше одлично искуство и благодарна сум на гостопримливоста тука. Дел од екипата денес е со нас токму од филмот кога денот немаше име, не се сите актери тука, меѓутоа поголемиот нели дел од главните актери се со нас. Иако за прв пат на филм се покажавте одлично, колку беше голем предизвикот ете да се биде токму дел од овој филм и што за вас значи играњето во истиот? Фала прво за ова. Предизвик се за мене лично, имав јас предходно по аматерски театар искуство и за филмов беше многу полесно, пошто имаш многу повеќе простор да сгрешиш и ќе те вратат ако треба 30 пати, ама тоа што ќе биде, кога ќе се погоди, погодена е. Така што имаше, нели, време трајање, те враќа, имаше, беше, требаше концентрација, ама беше поише уживање од што напор. Колку беше, ето, може би тешко или лесно, од друга страна, со оглед на тоа што нели идејата на филмот е од една вистинска приказна, сторија, тоест, меѓутоа не се работи за истражувачки филм. Воопшто не мислам нека идејата за филмот, колку што јас ја разбрав, беше настанот што се случи, беше како инспирација за да се земе можност да се каже за нешто што според мене не е ни македонски, ни тука човечки проблем, пошто тоа кај Смилковско не се случува само кај нас, туку општо, тоа е човечки проблем, обштествен. Така што воопшто мислам нека не се труди да даде одговор на прашањето што како се случило, туку е повеќе да привлече внимание кон проблемот што треба да се реши. Беше да, затоа што особено за мене, аз бев, имав 15 години тогаш, значи пред 2,5 години. А кастингот почна кога имав кога само наполнив 15 години. Траеше тоа, со месеци траеше декастинг, па после проби, па снимања. И за секој почетник и особено за секој дете би било нешто големо се снима филм. Е тешко и заморно, ама е многу интересно. По секој случај е интересно. Ете, за тебе истото прашање, каква беше соработката со екипата? Гледам дека се уште траат репликите, нели, приватно и после премиера. Како што видовте, така? Одлично. Уште од првиот ден кога се сретнавме, она последната екипа, значи, од како не одбра, имавме некој многу интересен однос, како да се познаваме предходно. А на касници не се гледавме толку, затоа што имаше, мислам, нека околу 400 души пријавени. Така што тие 400 души на крај останавме 6. Така, тие што треба. Да, и не се знаевме секој со секој. Да. Како за почеток не се мислев дали да прифаќам, туку што повеќе напор да дадам за по-добро покажување, по-убедлив да сум и шанса која ја остварив и наставно ме прави многу среќен. Прекрасни луѓе, не само за време на филмот, туку и од после филмот, кога заврши филмот, продолжевме да држаме контакт и луѓе кои се на некој начин ангели, на премногу вложија во нас, напор, ни сочувствува, едноставно, емпатични беа спрема сите нас. Честитки уште еднаш, се надевам дека повторно ќе ве видиме на филм, затоа што иако нели бевте за прв пат, се покажавте во одлична улога. Уште еднаш честитки и ве очекуваме повторно во Битола.
Ви благодарам много, поздрав и се гледаме повторно.